Тони, добре дојде во Ексклузив, кажи ми, колку време те нема на телевизија? Па прво, многу ми е драго што сте вечерва во Битола. Па ме нема, бога ми, од кога се разделиме, да речам, со мојата тогашна група, стална група Биоритам, точно 2013. Па бевме на едно-две гостувања, али не онака официјално како што бевме некогаш, нели? Да, ги немаш ти две црти овдека. Па ги немам, веќе мислам дека малце дегутантно изгустирано. Кога беше она вистинското, тогаш беше и личеше и на некој начин беше препознатлив знак. Сега веќе сум сам заедно со моите дечки, еве, веќе 3,5 години, групата Акорди од Битола, морам да кажам, мислам, нескромно е јас да ги пофалам, али најдоброто во Битола и сами гледате каков е амбиентот и што се случува тука. Како бе ноќниот живот во Битола? Молим? Како бе ноќниот живот во Битола? О, сега добро, со Скопје не може да се спореди. Јас како прилепчанец станав натурализиран битолчанец, нели? А тука се ожени? Па тука ми е фамилијата, уствари, мене веќе сум 3,5 години тука, али сепак Скопје си го чувствувам како матично, иако сум родом прилепчанец и си ги сакам моите прилепчани, нели? Затоа што, нели, долгиот период и целата моја кариера и целото детство и школство го поминав таму, нели? Али како и да е, во Битола е прекрасно, малце помирно, малце поубаво. Убавината е во тоа што, еве, секогаш во склоп на градот работат неколку објекти, како што сме ние и следните кои ќе ги посетите, нормално, затоа сте и, нели, вечерва тука. И тоа е убавината што сите се собираме на едно место и уживаме. Малтене секоја вечер вака овдека, како што го доживеавте, нели, во неврзан разговор, ти ми рече многу убаво, многу релаксирано и опуштено. Ете, тоа е тоа, да. Супер. Значи, Битола живее? Па во секој случај, сите градови живеат во Македонија. А, да вратам малце назачки во Биоритам. А си заработуваш ли тогаш пари? Па добро. Бевме институција, на некој начин, пази, парите. Парите се мерило на квота, обично во музиката го ставаш на прво место, никогаш не се доста. Али ние бевме, значи, бенд кој хараше во таа ситуација кога естрадата беше вистинска естрада, кога музиката се ценеше на еден подруг начин, но ете, на жалост, целата ситуација или времето си ги промени на некој начин работите, и сега, како да кажам, она што беше убавото остана позади, а сега веќе убавината е во еден друг смисол, заедно со моите овдека колеги, еве ова што се случува во Битола, нели? Добро. И за крај, за Ексклузив, еден рефрен од твоја омилена песна. Султана, султана, да сум ти постела, ти не би спиела, мори султана. Тоа беше песна која не обележа барем последните години, Трендафилчето, нели? Али тоа е тоа. Да, фала ти многу што беше дел од Ексклузив. Се гледаме по некоја наредна прилика. Ви благодарам и јас и многу ми е драго што сте тука и многу ми е драго, Зоки, што се видовме ете после толку време, али ете, и ќе кажам, како што кажав, нели, на почеток, видиш, космосот денеска случајно се облекол во стил на телевизија, еде. Ве гледам, одлични сте, продолжете така и поздрав до сите ваши гледачи.